Па мислам дека натпреварот го загубивме тоа што секогаш, да не се повторуваме, ето, кога во еден натпревар против една екстра квалитетна екипа ти го бркаш резултатот, ние го бркавме 60 минути, многу се истрошивме, значи имавме голема желба да влеземе во четвртфиналето и тоа на крај не кошташе многу. Стигнувавме до прави ситуации, погодувавме стативи, промашувавме чисти зицери. Значи, колку год да анализираш, ние го направивме нашето. Едноставно, среќата ни го сврти грбот, како што кажа еден ваш колега, среќата треба да се заслужи, а не знам каде ние не ја заслуживме. Меѓутоа, што е тука е, мое мислење е дека сега сме уште со вруќи глави, треба да преспиеме, да видиме како ќе се одвиваат настаните на ова светско првенство. Нашата првична цел беше пласман на олимписки квалификации во Рио. Прошлите олимписки квалификации ние ги изборивме, не ги изборивме на светско, ги изборивме на европско првенство. Значи, едно или две места, зависи од текот на настаните, ќе останат. Блиску сме до Полска да се пласираме и најлесно е да се предадеш. Јас стварно не знам, овај, не би требало. Да видиме, да преспиеме, да се одмориме добро, да направиме добра анализа. Стварно е штета, имаме екстра квалитет, меѓутоа групна фаза е групна фаза, одлучувачки натпревар, одлучувачки натпревар. Тоа е еден ден и видете, значи, доколку среќата те напушти и доколку немаш ден, ние го немавме тој денот, значи, не ја обезбедивме ова првичната цел. Тоа е тоа.